Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Бројката на заболени од COVID-19 во изминатите денови, за жал, расте во целиот свет, расте и кај нас. Во борбата против коронавирусот сме сите заедно. Сите треба да бидеме свесни и одговорни за да ја добиеме оваа војна со невидливиот непријател. Исклучително важно е дали денеска ќе ставите маска кога излегувате од дома или кога ќе се качите во автобусите на ЈСП и ќе му се спротиставите на коронавирусот. Носењето маска надвор, во група со повеќе лица, на работа во просторија која ја делите со други колеги, го штити и вашето здравје, и здравјето на вашите најблиски, на вашите пријатели, колеги. Не смееме да дозволиме здравствениот систем да не е во состојба да овозможи нега секому кому му е потребно, само затоа што капацитетите се искористени. Почитувањето на мерките, носење маска, држење дистанца, остануваат најдобри начини сите да помогнеме тоа да не се случи. Владата предводена од СДСМ ги усвои препораките од Комисијата за заразни болести со цел поголема заштита на јавното здравје, на здравјето на секој еден граѓанин. Мерките кои ќе стапат на сила по законските измени предвидуваат да се носи маска, марама или шал и на отворено, да нема групирање на повеќе од 4 лица на отворено по 22 часот и во домовите да биде дозволено присуство од 4 гости покрај членовите на семејството. Заедно со почитување на сите мерки и препораки, со работење и спроведување активности согласно протоколите, ќе успееме и ќе предонесеме заедно за зачувување на јавното здравје, на вашето и на здравјето на вашите најблиски. Институциите и граѓаните само заедно, како силни сојузници, ќе успеат во борбата против COVID-19. Ви благодарам.